За само два дена истекува медицинскиот надзор на сите лица кои биле во контакт со починатата 27-годишна штипјанка од кримско-конгоанско хеморагична треска, изјави денес доктор Добринка Наумова Јовановска од Инфективната клиника. До сега веќе 29 се од првиот контакт, од првата пациентка под надзор, меѓутоа за ден-два веќе им истекува надзорот на тие лица. Од новиот контакт со новата пациентка, 11 се под надзор и тие баш се следат онака. Ова начелно значи дека сите се добро, со исклучок на болничарката од Скопската клиника, која се заразила од штипјанката и е хоспитализирана. Каква е низината здравствена состојба во моментов? Самата болест има своја еволуција. Така да првите денови не се така лоши, меѓутоа после се влошува состојбата, затоа се следи помно, добро се следи сите параметри кај пациентката, за да може да се интервенира во одредени ситуации. Поради контактите со неа, дополнително уште 11 лица се ставени под силен лекарски надзор, што значи дека вкупно 40 лица чекаат здравствен исход. Сѐ тргна на лошо откако младата штипјанка побара лекарска помош и беше констатирано дека има убод од крлеж, кој пак претходно вирусно бил заразен со смртоносна болест.